На која песна кршиш чаша во кафана? Па не кршам чаша. Представник на Евровизија за 2019, ако ти бираш? Од Македонија не постои, за жал. Најдобар животен совет? Да бидат истрајни и да бидат свој. Карлеуша или Цеца? Тук ти е естрадно прашање, во... Али кој више морам да одберам? Да. Карлеуша. Повторно во реално шоу, да или не? Ако се заебаваме, да. Три работи кои би ги понел на пуст остров? Себе. На што би ги потрошил последните 1000 денари во джеб? Колку пути сум потрошил 1000 денари? На некоја модна глупост, веројатно. Омилен алкохол? Не пием алкохол. На што би ставил вето? На многу работи. На кој Македонија филм? Македонија е... Кај мене ме најде за 90 секунди? Кај ме што мене 90 секунди да напрекајат? На кој филм сегуваш му завраќаш? На ниједен. Омилено е емоджи и одглуми го. Што најдобро знаеш да сготвиш? Јајца. Кој ги знае сите твои тајни? Малку луѓе, мајка ми може да знае. На моје место со кого би направил 90 секунди? Па се сам себе. Која своја особина би ја променил? Контрол фрик сум ја, тоа би променил. Омилен цртан од детството? Пепелашка. Со кого најчесто се караш? Како? Со кого најчесто се караш? Со сите. Навика што сакаш да ја одвикнеш? Исто тоа, контрол фрик.